Благослови, Владико. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Слава ти, Боже наш, слава ти, Цару Небесен, утешителу духу на вистината, кој се насекаде и се исполнуваш резнито на брината, на добрините и животодавче, дојди сели се во нас и очисти на секоја нечистотија и спаси ги благи нашите души. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни помилуване. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни помилуване. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни помилуване. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројца, помилувај на Господе, очисти и гревовите наши, Владико, прости ги беззаконијата наши, свети посети ги истери ги слабостите наши, заради името Твое. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насущен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како ние што ги проштеваме на нашите должници, не уведувај во искушение, но избави ни од лукавиот. Зашто Твое царство, Твој силат и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и се, когаш и во сите векови. Амин. Придете да му се поклониме на Царот нашиот Бог, придете да му се поклониме и да паднеме пред Христа, Царот и нашиот Бог, прийте да му се поклониме и да паднеме пред самиот Христос, нашиот Цар и Бог. Благословувај го душо моја Господа, Господи Боже мој, ти си се возвеличил, во слава и велелепие си се облекол во светлина како се облека, си го прострел небото како шатор, свобода си ги покрил твоите дворови, облаците си ги направил за да одиш по нив, кога се движиш ветрот ти служи како крилја. Ветровите ги правиш свои гласници, а слугите свој огнен пламен. Ти си ја поставил земјата на цврсти основи, таа нема да се размиша никогаш. Си ја покрил обезна како со облека, води ке стојат на горите, од твојата закана ти ја бегаат, од гласот на твојот гром се бојат. Се издигаат горите, се спуштаат долините на местата што си им ги определил. Си поставил граница преку која нема да преминат, ниту ќе се врата за да ја покрие земјата. Си управил извори во долините, меѓу горите течат води и да поиуваат сите полски зверови. Дивите магарине ја гасна жетта своја. При нив живеат птици небесни, меѓу камењата пуштат глас. Ти ги напојуваш горите од своите височини, од плодовите на твоите дела се наситува земјата. Ти правиш да расте трева за добитокот и растение за потреба на луѓето. За да произведат леп од земјата и виното што го весели срцето на човекот, и елеот од кој блеска лицето негово и лебот што го затеплува срцето на човекот. Се заситуваат дрвјата по полето, кедрите, ливански, што си ги посадил, за нив птиците си прават гнезда, елките им се живеалиште на штрковите, високите гори на срните, камењата прибежиште на зајаците. Он ја создал месечината да ги определува времињата, сонцето го знае својот запад, спушта штемнина и настанува ноќ. Тогаш излегуваат сите горски зверови, лавовите рикаат за плен и бараат од Бога храна за себе. Изгрева сонцето, а тие се собираат и легнуваат во своите легла. Човекот излегува по своја работа и работи до вечерта. Колку се многуброни делата твои, Господи, се си направил премудро. Земјата е полна со твоите сознанија, а тоа море е големо и пространо, таму се движат безброј лазачи, мали и големи животни. Таму пловат кораби, таму е чудовиштето што си го создал да игра по него. Сите тие од тебе чекаат да им дадеш храна на време. Им даваш примар, ја отвораш раката своја се наситуваат со блага. Го отвратиш лицето своја се збонуваат, им го одземаш ли духот, ним ги умираат и во земјата своја се враќаат. Го праќаш ли духот свој се создаваат. Ти го обновуваш лицето на земјата, нека пребива славата на Господа вечна. Нека се весели Господ за делата своји. Погледнува ли кон земјата и таа се тресе. Се допрели до горите тие чадат. Ќе му пеам на Господа преку целиот мој живот, ќе му пеам на мојот Бог, си додека постојам. Нека ми биде беседата моја
ќе се веселам во Господа, нека ги снема грешниците од земјата и беззакониците да нема веќе. Благословувај го, душо моја Господа, сонцето го знае својот запад, ти ја простираш темнината и настапува ноќ. Колку се многобројни Твоите дела, Господи, се си направил премудро. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш во сите векови. Амин. Алилуја, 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 слава ти Боже. Алилуја, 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 слава ти Боже. Алилуја, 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 слава ти Боже. In peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For the peace of God and for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For peace in the whole world, for the stability of the holy churches of God, and for the unity of all, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For this holy church and for those who enter with faith, reverence, and fear of God, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For His Eminence, our Metropolitan Methody, the Honorable Priest, Presbyters, the Deacons, and the Servants of God, and for all clergy and all people, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For all of the Christ-loving Orthodox people, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For this parish and city, that for every city and town, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For favorable weather and abundance of the fruit of the earth at the temperate seasons, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For travelers by land, sea, and air, for the sick and suffering, the captives and their salvation, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our deliverance from all affliction, war, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Mother of God and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another and our whole life to Christ our God. O Lord, for yours is for to you all belonging, all glory, honor, and worship, to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Господи, возвав Тебе, услышим я, услышим я, Господи. Господи, возвав Тебе, Израилот во Господа, јудејското собрание се
иглата, создателу ти на творецот на се. Обеззакони оневерни кои предавате на суд, оно што ќе му суди на живите и на мртвите, кои на страдање го предавате, оно што ги лекува нашите страсти. Долго тепели, Господи, голема е Твојата милост, слава Тебе. Зашто милоста е во Негова, у Господа и во Него има обилно избавување, и од Тего избави Израилот од сите беззаконија Негови. Предавникот и лажливец Јуда со лажен целим го предаде Спасителот и Господарот на сите. И како роб им го продаде на јудеите, Господарот на се. Како јагне за колење, така го следеше јагнето Божјо, Синот на Отецот, ко единствениот многу милости. Фалете го, Господа, сите народи, прославувајте го, сите луѓе. Јуда, слуга и измамник, ученик и предавник, другари по делата, дјавол се покажа. Зашто го следеше учителот и од него на преданието се учеше, а во себе говореше, ќе го предадам и богатството ќе го соберам. Бараше и мирото да се продаде и Исуса со измама да го фати. Како јагне на колење го следеше, единствениот и милостив и човеколюбен. Зашто се затврсти неговата голема милост на нас и вистината Господу Господова останува вечно. Јагнето што го навести пророк Исаија, оди на доброволно колење и дозволува да биде биено по плеќите и образите, без да го свртува лицето од луканиците, на срамна смрт се осудува, и он безгрешниот доброволно прима се, за да им дарува на сите воскресение од мртвите. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. И ныне и присно и во
Знаеш ли кој го обтегнува јажето околу неа, врз што се затврстени основите незини, кој го положи голниот камен кога ликуваа утринските звезди и кога сите Божи синови извикуваа од радост, кој го затвори морето со врата кога тоа се истргна, да излезе како од утрова, кога облаците ги направив негова облека и маглата негова повивка, кога му ја дадов мојата наредба и му наместив клучалки и врата, кога му реков до тука ќе дојдеш и нема да преминуваш и тука е границата на твоите горди бранови, си му давал ли ти некогаш во животот свој заповед на утрото и си го посочувал ли на зората местото незино, за да ги опати краиштата на вечната на земјата и да ги стресе од неа безбожниците, за да се измени земјата како глина, од преса и да стане како разновојна облека, да се одземе од незакониците светлината нивна и да се скрши издигнатата рака нивна, си слегувал ли во длабочината морска и си влегувал ли да ја испитуваш бездната, се отворале ли пред тебе вратите на смртта, си ја видал ли, ли вратата на смртната сенка, си ја разгледал ли ширината на земјата, кажи го ако го знаеш сето тоа, каде е патот кон живелиштето на светлината и каде е местото на темнината, за да стигнеш до границите незини и да ги знаеш патеките до домот незин. Ти го знаеш тоа, зашто тогаш беше веќе роден, добројот на дните твоје моше голем, си влегол ли во местата на снегот и си ги видал ли сопровиштата на градот, што јас ги чувам за смутно време, за денот на битка и војна. Му одговори Јов на Господ и рече, знам дека ти се можеш и дека немерата твоја не може да биде извршена, кое тој што го помрачува провидението со спорови што не ги разбира, ете јас го говорев она што не го разбирав, за чудни дела што не можев да ги знам, послушај ме викав, јас и ќе говорам, и штом ќе те прашам објасни ми го, бев слушал за тебе со слухот на увото, сега пак очите мои те гледа. Да внимаваме мир на сите и духове твоему. Незовите народни се собраа против Господа и против Неговиот Христос. Зашто се возбудуваат народите и племињата, замислуваат суетни работи. Премудрост. Од посланието на светиот апостол Павле до коринтијаните ке се чита. Да внимаваме. Браќа, јас го примив од Господа она што ви го предадов, а тоа е дека Господ Исус Христос она ноќ, кога го проповеда, зеделе пиот како за благодари, го прекрши рече, земете јадете, ова е телото мое, кој се крши за вас, правете го ова за спомен мој. По вечерата исто така зеде и чашата рече, оваа чаша е новиот завет во мојата крв, ова правете го, кога ќе пиете за мој спомен,
Зашто секогаш кога ќе го јадете овој леп и кога ќе пиете оваа чаша, вие ќе ја објавувате смртта на Господа додека тој не дојде. Затоа оно што недостојно јаде од овој леп и пие од оваа чаша Господова, виновен ќе биде спрема телото и крвта на Господ. До секој човек да се испита сами од себе и потоа да јаде од овој леп и да пие од оваа чаша. Зашто кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување, бидејќи не го разликува телото Господово. Па затоа меѓу вас има многу неможни и нејаки, а мнозина и умираат. Зашто ако бевме се испитувале сами себе, тогаш немаше да бидеме осудени. Но судејки не, Господ не превоспитува, за да не бидеме осудени. Заедно со свето. И на тебе што не читаше. Алилуја, алилуја, алилуја. Ему друз, просто стоите да го изслушаме светото Евангелие. Мир да сите. И духове твоему. Се чита светото Евангелие според Матеја. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Главни маломе! И рече Господ на своите ученици, знаете дека по два дни ќе биде Пасхи, Синот човечки ќе биде предаден на распнување. Тогаш правосвештениците и книжниците и старешините народни се собра во дворот на правосвештеникот по име Кајафа и се советуваа како да го фатат Исуса на измам и да го убијат, но рекоа, само не на празникот, за да не стане бунт во народот. А кога беше Исус во Витанија во куќата на Симона Лепрозниот, се приближи до него една жена, која носеше шише со скапоцено миро, и го излива с главата негова, која он седеше на трапезата. Штом го видуата учениците негови се разсрде и рекоа, какво е тоа растурање? Оти тоа миро можеше се продаде многу скапо, и парите да се раздават на сиромаси, но Исус, разбирајте го тоа, им рече, зашто ја буните жената, таа направи добро дело за мене, оти сиромасите ги имате секогаш покрај мене, а мене ме немате секогаш, таа изливајте го тоа миро врз телото моје, ме подготви за погребение, вистина, вистина ви велам, каде и да биде проповедано во Евангелие по цел свет, и се прикажува за нејзин спомен, што направи таа. Тогаш еден од 12-те по име Јуда Искариот отиде при првосвештениците и им рече, што ќе ми дадете па да ви го предадам, а тие му предложија 30 сребреници. И од тогаш што ја бараше погодно време за да го предаде, а во првиот ден на празникот безквасници, пристапија кон Исуса учениците и му рекоа, каде сакаш да ти приготвиме за да јадеш Пасхата? Он рече, одете в град при тој и тој човек и кажете му, учителот вели времето ми наближи при тебе ќе направам Пасхата со учениците своји. Учениците направија како што им заповеда Исус и ја приготвија Пасхата, а штом се стемни, он седна на трапезата од 12-те со 12-те. Исус, знаејќи дека Отецот се се му предал во рацете и дека од Бога излегол и при Бога оди, стана од вечерата, ја совлече горната облека и кога зеде крпа се препаша, потоа истори вода во мјалникот и почна да ги мие нозете на учениците и да ги брише со крпа со која што беше препаша. Дојде и при Симона Петра, тој му рече, Господи, ти ли ќе ми ги миеш нозете? Исус одговори му рече, што правам јас сега ти не знаеш, но подоцна ти разбереш. Петар му рече, никогаш ти нема да ми ги измиеш нозете мои. Исус му одговори, ако не те измијам, нема да имаш дел со мене. Симон Петар му рече, Господи, не само нозете мои, туку и рацете и главата. Исус му рече, не измијање, треба само нозете да му се измијат, оти е целиот чист. И вие сте чисти, ама не сите, бидејќи он знаеше кој ќе го предаде, па затоа и рече, не сите сте чисти. Ако га им ги изми нозете, ја облеч облеката своја, пак седна на трапезата, па им рече, знаете ли што ви направив?
Вие ме викате учител и Господ и добро велите, бидејќи тоа сум. Ако пак јас, Господ и учител, ви ги измив нозете, тогаш и вие сте должни еден со друг да си ги миете нозете, зашто ви дадов пример направите и вие така како што ви направив јас. Вистина ви велам, нема слуга поголем од својот господар, ниту пратеник поголем од оној што го испратил. Кога го знае ова, блажени сте, ако го исполнувате. Ако го јаде и рече, вистина велам, еден од вас ќе ме предаде. Тие многу се нажалија и секој од них почна да прашува, да не сум јас Господи, а он им одговори, рече, оној што ќе брцне рака во мене, со мене во чинијата, тој ќе ме предаде. Синот пак човечки доаѓа, како што е напишано за него, но тешко му на овој човек, преку кого синот човечки ќе се предаде. Добро ќе беше за тој човек, ако не беше се родил. А Јуда, кој што го предаде, одговори, рече, да не сум јас, рави, му одговори ти, рече. И кога јаде, Исус зеде лепу, го благослови горе и рече, земете, јадете, ово е моето тело, и откако ја зеде чашата за благодари, им даде и рече, пите од неа сите, зашто ова е мојата крв на новиот завет, која се пролева за мнозина за простување на гревовите. И ви велам, од сега нема да пијам од овој лозов плод, се до овој ден кога ќе пијам нов со вас во царството на мојот Отец. И откако испеја ја благодарствена песна, се искаче на Маслиновата гора, тогаш им рече Исус, сите вие ќе се соблазните заради мене во оваа ноќ, зашто е напишено, ќе го поразам пастирот и овците од стадото ќе се разбегаат, а по воскресението свое ќе отидам во Галилеја порано од вас. Тогаш Петар му одговори, рече, дури и сите да се соблазнат заради тебе, јас никогаш нема да се соблазнам. Исус му рече, вистина ти велам, дека таа ноќ уште пред да пропее петел, три пати ќе се одречеш од мене. Петар му рече, ако затреба дури да умрам, со тебе нема да се откажам од тебе. Истото го рекој сите ученици, потоа отиде Исус со нив на едно место наречено Гециманија и им рече на учениците, поседете тука додека отидам онаму да се помолам. И кога ги поведе со себе Петра и двајцата Заведееви синови, се нажали и почна да тагува. Тогаш им рече, смртно е нажалена мојата душа, останете тука и бидете будни со мене. И откако се поотдалечи малку, падна ничком, се молеше и говореше, Оче мој, ако е можно, нека ме одмине ова чаша, но некако јас што сакам туку како ти. И му се јави ангел од небото и го подкрепуваш, и бидејќи се наоѓаше во внатрешна борба, поусредно се молеше, а потоа му беше како капки крв што паѓа на земјата, а потта му беше како капки крв што паѓа на земјата. Штом стана од молитва, дојде при учениците и ги затече како спијат, и му рече на Петра, толку ли не можете еден час да бидете будни со мене? Бидете будни и молете се, за да не паднете во искушение. Духот е бодар, но телото е слабо. Повторно пак отиде и се помоли, говорејќи, Оче мој, ако не може да одмине од мене оваа чаша без да испијам, тогаш нека биде волята твоја. И кога дојде, пак ги најде да спијат, оди очите им беа натежнале, и откако ги остави, отиде и се помоли по трет пат, изговарајќи ги истите зборови, потоа дојде при учениците своим, рече, спијте и почивајте, ете наближи часот и синот човечки се предава во раците на грешници, станете да одиме, ете наближи оно што ме предава, и додека он уште говореше, ете Јуда, еден од 12-те дојде и со него многу луѓе со ножеви, колови од страна на првосвештениците и старевшините народни, а оној што го предаваш им беше дал знак велеки, кого што ќе го целивам, оне фатете го, и веднаш се приближи до Исуса и му рече, радувај се, рави, и го целива, а Исус му рече, пријателе, зошто си дошол? Тогаш пристапија, ставија раце на Исуса и го фатија, и ете еден од нив, што беа со Исуса, откако посегна со раката, го извади својот нож, па штом го удри слугата на првосвещеникот, му го отсече увото. Тогаш Исус му рече, врати го ножот на местото негово, бидејќи сите што се фаќаат за нож, од нож ќе загинат.
Или мислиш дека не можам да го помолам сега Свет Отец и Он ќе ми испрати повеќе од 12 легиони ангели, но како ќе се исполнат писмата, ако ова не биде, тогаш Исус му рече на народот, како на разбойник сте излегли со ножеви и полови, за да ме фатите секој ден седев со вас, поучувајте во храмот и не ме фативте, но се тоа беше, за да се исполнат пророчките книги. Тогаш сите ученици го оставија и се разбега, а војниците што го фатија Исуса го одведоа при првосвещеникот Кајафа, каде што беа собрани книжниците и старешините. Петар пак одеше по него далеко во дворот на првосвещеникот и откако влезе внатре седна со слугите за да го види крајот, а првосвещениците и старешините и целиот Синедрион бараа лажно сведоштво против Исуса, за да го убијат и не наоѓаа. Иако пристапија многу лажни сведоци, не најдоа, но најпосле дојдоа двајца лажни сведоци и рекоа, овој кажа можам да гурнам Божиот храм и за три дни да го созидам. И откако стана правосвещеникот му рече, ништо ли не одговораш, што сведочат овие против тебе? Но Исус молчеше, а правосвещеникот му рече, те заколнувам во живиот Бог, да ни кажеш ти ли си Христос, Синот Божи. Исус му одговори, ти рече, но ви велам од сега ќе го видите Синот човечки како седи одесно на силата и како дојде по небеските облаци. Тогаш правосвещеникот ги раскина лиштата свој и рече, овој хули на Бога, каква потреба имаме повеќе од сведоци? Ете сега го чувте неговото хулење, како ви се чини, а ти одговори и рекува сослужува смрт. Тогаш го плукаа в лице и го дираа по образи, а други го бие и говореа, проречени Христе кој те удри, а Петар седеше надвор во дворот и се приближи до него една слугинка и рече, и ти беше со Исуса Галилејецот, но тој се одрече пред сите велики, не знам што говориш, ако го одеше по вратата го виде друга и му рече на оние што беа таму, и овој беше со Исуса Назареецот, и тој повторно се одрече со клетва, не го познавам човекот. Малку потоа се приближи оние што стоја таму и му рекоа на Петра, на вистина ти си од нив, зашто и говорот твој те издавам? Тогаш тој почна да се колне и се заколна, не го познавам човекот. И веднаш запеја петел и се седи Петар на Исусовите зборови што му ги рече, уште пред да пропее петел, три пати ќе се одречеш од мене. Па излезе надвор и плачеше горко, а кога се раздени, сите првосвещеници и старешини и старешини народни направија совет против Исуса за да го убијат, и откако го врзаа, го одведоа и го предадоа на управникот Понти Пилат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Let us say with all our soul and with all our mind, let us say, Lord have mercy. O Lord Almighty, the God of our fathers, we pray thee, hear again and give mercy. Lord have mercy. Give mercy on us, O God, according to the great goodnesses. We pray thee, hear again and give mercy. Lord, have mercy. Again we pray for the venerable Christ-loving Orthodox people. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Again we pray for His Eminence, our Metropolitan Methode, and for all our brethren in Christ. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Again we pray for all priests, deacons, and all other clergy, and for all our brethren in Christ. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Again we pray for the venerable and ever memorable founders of this holy church, and for all our fathers and brothers, those who have departed this life before us, who here and in all the world lay asleep in the Lord. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Again we pray for those who bring offerings
and do good works in this holy and all venerable church, for those who labor and those who sink, and for all people here present, who with a great and rich mercy. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Again we pray for mercy, life, peace, health, salvation, and visitation for the servants of God, the Orthodox Christian of this community, the founders, benefactors of this holy church, and for the pardon and remission of their sins. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. For thou art a merciful God and last and kind, and unto thee we ascribe glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Господи, помилуй. Боже, защити не спаси, помилуй, запази не са Твоята благодать. Господи, помилуй. Премудро. Да се кувеш пазени по Твоята власт. Тебе слава да Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух. Сега и секога, ще во сите векови. Амин. Сине Боже, прими ме денес на учесник на Твојата тајна вечера. Зашто нема да ја кажам тајната на непријателите? Ниту ќе ти дадам целивка коју дам, туку како разбойникот те исповедам. Спомни си за мене, Господи, во царството Твое. Сине Божи, прими ме денес за учесника Твојата тајна вечера. Зашто нема да ја кажам тајната на непријателите, ниту ке ти дадам целив како јуда, туку како разбойникот те исповеда. Спомни си за мене, Господи, во царството Твое. Сине Божи, прими ме денес за учесник на Твојата тајна вечера. Зашто нема да ја кажам тајната на непријателите, ниту ке ти дадам целив како Јуда, туку како разбойнико ке те исповеда. Спомни си за мене, Господи, во царство Твое. Сине Божи, прими ме денес за учесник на Твојата тајна вечера. Зашто нема да ја кажам тајната на непријателите, ниту ке ти дадам целив како Јуда, туку како разбойникот те исповеда. Спомни си за мене, Господи, во царството Твое. Покажи, Господи.
Сине Божи, прими ме за тебе за учестник на Твојата тајна вера. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious
glorious Lady, the Mother of God, and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit to ourselves and one another, and our whole life to Christ, our God. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you're blessed, together with all your holy, good and life-giving Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Hear us, сите векови, светлина, светлина, Бог Христски, от Бога роден, нестворен, едносуштен Отца, пред кого се станам, кој за нас луѓето и нашето спасение, слезе од небото и се лоплоте от Светиот Дух и Марија Дева и стане човек, и беше расмрз за нас во времето на Понтискиот Пилат и страдаше и беше погребен. И воскресна во третиот ден според писмото и се вознесе на него и седна одесно на Отца. И пак ќе дојде со слава, да суди на живите и мртвите, неговото царство не ќе има крај. И во Светиот Дух Господ, кој твори живот, кој излегува од Отца, некого се поклонуваме и го славиме заедно со Отца и Сина и говорува преко пророците. Во едната светна, соборна и апостолска црква, исповедуваме едно крштевање за прошка на гревовите. Го чекам во воскресението на мртвите и животот во идниот век. Амин. In one God, Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in all things visible and invisible. And in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages. Light of light, true God of true God, begotten, not created, but one essence with the Father through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven and was incarnated of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became man. And he was crucified for us under Pontius Pilate, and he was suffered and was buried. And he rose on the third day according to the Scriptures. And he ascended into heaven, and it sit in the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge living and dead. His kingdom shall have no end. And in one Holy Spirit, the Lord, the Creator of life, who proceed from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets. In one holy Catholic and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Да застанеме ми, добро да стоиме со страв Божи, да внимаваме светите дарови во мир да ги принесеме. Милост мира, жертво хваленија. Благодата на нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Бога Отецот и седницата со Светиот Дух да биде со сите вас. И со Духом Твоји. Имаме срцата, имаме ко Господу, да му благодариме на Господа, достойно и праведно. Поклонјати ся Отцу и Сину и Святому Духу, Троице единосущне и неразделне. Победната песна ја пеат, воскликуваат, извекуваат и говорат. Свят, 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 Господ Саваот, исполне моја земја, слави Твоја, Хосана Бога.
даде на своите ученици, свети ученици и апостоли, откако рече: примете, јадете, ова е моето тело, кое за вас се прекршува за простување на гревовите. Амин. Исто така, земете и чашата со лозовиот плод, го раствори за благодари, благослови, го освети, им даде на своите свети ученици и апостоли, откако рече: пите од неа сите, ова е мојата крв на новиот завет, која се пролива за вас и за мнозина за простување на гревовите. Амин. Ова правете во мој спомен, зашто кога и да го јадете овој леп и пиете од оваа чаша, ја возвестувате мојата смрт и мојото воскресение и го исповедате. Затоа и ние владе, кога испомнуваме неговите спасителни страдања, живототворниот крст, тридневното погребение, од мртвите воскресение, на небесата вознесение, седењето одесно на Тебе, Бога и Отецот, и славното и страшно негово второ пришествие, Твоји дарови од Твоите, Тебе Ти принесуваме за сите и за се. Честа крв на Господа и Бога и Спасител наш Исус Христос. Амин. Амин. Пролејана за живот и спасение на светот. Амин. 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 Сите нас пак кои се причастуваме од едниот леб и чаша, соедини на еден содруг во заедницата на единиот свет дух и направи никој од нас да не се причасти со светото тело и крв на Твојот Христос за суд или за осуда, туку да најде на милост и благодат со сите свети кои од вавек ти благогодиле, пророци, патриарси, апостоли, проповедници, благовестници, моченици, исповедници, учители и секој праведен дух овеа што почина. А особено пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, дојдете верни да се насладиме од Господ присното Господово и од неговата бесмртна трпеза во горната соба. Издигнувајте ги нашите срца, зашто Словото е присутно горе. Како што се научихме од Словото, кое што го величаме. Најнапред спомни го Господи, блаженечиот архиепископ наш Штефан, кога си го дарал на Твоите свети цркви, тамо мир, цел, чесен, здрав, долговечен, правилно да раководи со Словото на Твојата вистина. Истина. Меѓу првите спомни го Господи, високо преосвещениот митрополит наш Методи, кого си го дарувал на Твојата света црквата во мир, целиот чесен, здрав, долгоденствен, правилно да го предава Словото на Твојата вистина. И сјекесио, и дај ни свено устено срце, да го славим и воспеваме пречесното и величествено име Твое, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. И да бидат милостите на великиот Бог и Спасител наш Исус Христос со сите вас. И со Духом Твоим. Heavenly, remember all the saints again and again in this. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Lord, have mercy. That's our loving God who has received
receive them in his holy heavenly spiritual altar as an offering of spiritual fragrance, my returns and upon us divine grace in the gift of the Holy Spirit. Let us pray. Lord, have mercy. For our deliverance from all affliction, red danger, and necessity, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Have mercy on us and keep us, O God, by thy grace. Lord, have mercy. That the whole day might be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. An angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. Have the remission of our sins and transgressions, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. All things in good and profitable for our souls, in peace for the world, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. Thus we might complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. Officiating our life, painless, blameless, and peaceful, in a good defense before the judgment seat of Christ, let us ask of the Lord. Grant it, O Lord. Having prayed for the unity of the faith and for the communion of the Holy Spirit, let us commit ourselves and one another in our full life to Christ, our God. To thee, O Lord. И удостојне, Владико, со смелост и без осуда Тебе, Небесниот Бог, да Те нарекуваме Отец и да изговараме. Отче наш, кој што си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен, дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. И не ни воведувај во искушение, но избави ни од лукавиот. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, though be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not unto temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom and the power and the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and forever and in ages of ages. Amen. Nascite. I duhove tvojemu. Našite glavi da ga priklonime pred Gospoda. Tebe. Син, со кого си благословен, со пресветиот, благиот и живототворниот Твој дух, сега и секогаш, и во сите векови. Амин. Да внимаваме, светините, се засветите. Hallelujah.
Boži, primi me dene za učesnik na Tvoja ta tajna večera. Zašto nema da ja kažem tajnata na Tvojte neprijatelji? Duhu kako Juda ke Te ispoveda, spomni se, Gospodi, koga ke dojdeš u carstvo to Tvoje. Sine Boži, primi me dene za učesnik na Tvoja ta tajna večera. Zašto nemam da ja kažem tajna ta na neprijateljite, ni tu celi ke ti dadam kako Juda. Tuku kako razbojnik od Te ispoveda, spomni si za mene, Gospodi, u carstvo to Tvoje. Sine Boži, primi me dene za učesnik na Tvoja ta tajna večera. Zašto nema da ja kažem tajna ta na neprijateljite, ni tu ke ti dadam celiv kako Juda. No kako razbojnik od ke Te ispovedam, spomni si za mene, Gospodi, koga ke dojdeš vo carstvo to Tvoje. Sine Boži, primi mene za učesnik na Tvoja ta tajna večera. Zašto nema da ja kažem tajna ta na neprijateljite, ni tu ke ti dadam celim kako Juda. Tuku kako razbojnik od Te ispoveda, spomni si za mene, Gospodi, u carstvo to Tvoje. Spasi ga, Bože, ljudje to Tvoje, blagoslovi ga Tvoje to nasledstvo. Vidjehom sveti istini, prijatom duha nebesnadom, obretokom veru istinoju, neracelne trojice poklanjajem ja. Podapujem slavu Tvoju, jako spodobil jesi nas pričastiti sja. Svjatim Tvojim božestvenim, besmetnim i životvorjaštim tajna. Sobljudi nas vo Tvoje svjatinji, bezde poučati sja pravde Tvoje. Ali primихме простом божествените свети пречести бесмртни небесни животворни страшни Христови тајни, достојно да му благодариме на Господа. Господи помилуј.
Zaštiti, spasi, pomiluj Boži, zapazi nas od Tvoja ta blagodat. Gospodi, pomiluj. Isprosuvajki cel den savršen, svet miren i bezgrešen, samite sebe den drug, i si od nas život, na Krista Boga da go predademe. Tebe, Gospodi. Zašto ti si naše osvetovanje i tebe slava ti vaznesuvame, na Otecu te Sino ti svetio duh, sebe i se koga šimo si te vekovi. Amin. Amin. So mir da izrezeme. Господи, помилуй. Господи, и кој ги благословуваш оние што те благословуваат, и ги осветуваш оние што се надеваат на тебе, спаси ги твоите луѓе, благослови го твоето наследство. Помота да на твоето црква запази, а свети ги оние што ја любат мовината на твоето дом. Иди прослави ги со твоето божествена сила и нас кои се надеваме на тебе, да не оставај. Дарувај му мир на твоето светло и църкви. Сите луѓе Твои, зашто секој добро давање, секој совршен дар од Озгора, секој од Тебе, Отец од Несетини, и Тебе слава, одгода на секој понеди, и вознесување, на Отце и Сина и Светиот Дух, сега и секој да живо сите векови. Амин. Буди имја Господње благословено, од нине и до века. Буди имја Господне благословено, од нине и до века. Буди имја Господне благословено, од нине и до века. Благословение то Господово да дојде на вас, а неговата благодат и човеколюбие, постојано сега и секогаш и во сите векови. Амин. Слава ти, Христе, Боже наш, младеж наша, слава ти. Слава на Отце и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо преосвещенејши владико сија ти благослови. Христос, Христинскиот Бог наш, кој преголема добрина, ни ги покажа, ни го покажа најдобриот пат на спирението, кога им ги изми нозете на учениците, а и за нас, дури до крстот и погребението се понижи, по молитвите на Света Свете и Пречиста Мајка и на сите свети, да не помилува и спаси, како еден благи човек полюбе. Амин. По молитвите на светите Отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй ме. Амин. Нашиот свет владика, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй ме. Амин, амин, амин. На здраве и спасени.